курац ми сем, знаеш ми сем, сине, курац ми сем, сине, курац, тоа ми сем, сине, курац. Што би рекол прославениот наш Гаро Давидјан. А ова ми сем, сине, ми сем, тоа ми сем, сине, курац ми сем, знаеш ми сем, сине, курац. Тоа, драги мои, се однесува на Европската Унија, таква каква што е, таква каква што беше замислена, таква каква што ќе остане, тоест таква каква што ќе се распадне, затоа што тоа неминовно. Ќе ви кажам и зошто. Пред се сакам да ви се извинам, што за ваков сериозен муабет што следи, сум облечен ко клошар, во една ваква мајца. Од една страна, доста ве гледав цело лето во бикини, разголени, редно е малце вие мене да ме гледате разголен, сега тоа мајца, но шом завршам со хормониве што ги зимам, веднаш договорив нови цицки, така што наредното лето се надевам дека и мене ќе ме гледате конечно во бикини. Мислим, знаеш, мислим, сине, мислим, све е то курац, мислим. Али вака. Значи, не сум у принцип, луѓе што ме знаат, овие луѓе што не ме знаат, мислат сите дека сум некој контраш, намќор, све нешто не ми е у ред, све нешто, овај, се жалам, трт, мрт, пичка или смрт. У суштина не е така, а само некогаш сакам објективно да ги гледам работите и да зборам за работите онакви какви што се. Да се разбереме. Од нашиот влез во Европска Унија нема ништо. Компир. Нула. Знаете зашто? Под број еден. Прво, затоа што во нивните редови многу земји се против проширување. Тоа е основната пречка. Техничка. Едноставно не сакаат проширување. Втора работа. И да дојде до проширување, проширувањето ќе биде одлука на политичка волја. Или тоа ќе биде фактички политичка одлука. Што нема врска со реалноста, со исполнување на услови, не знам, отварање поглавја, решавање на горливи проблеми, не. И досега покажаа дека многу земји кои што тонеа во криминал, кои што беа задолжени до гуша, Европската Унија ги прими само заради тоа што сакаше да воспостави контрола на морињата, со цел да ги помести границите на НАТО, да дојде до границите на Русија, нели, со ова последно што резултираше со големата војна во Украина. На тој начин влегоа и Романија, на тој начин влезе и Бугарија, нели, Црното море тамо. Претходно години влезе, нели, Грција, исто заради местоположбата. А ние, јеби га, немаме море. Ние само си правиме филмови дека нашата геостратешка положба, географска положба е таква. Ги заболе пичката, да простите. Ние сме за нив ситна риба. Тоа се две работи што кажав. Третата работа, значи, додека и да дојде до таква одлука за проширување, што не верувам до 2030 година, ама ич, така што се знае кој ќе влезе, ќе влезат земји, а од тие земји нема да бидеме ние, да не ги редам кои земји се, дури и една која што во моментов е во фаза на огромен распад, затоа што таму има војна. Дури и тие ќе влезат пред нас. Верувајте ми. Значи, третата работа е што произлегува од ова нивна политичко носење на одлуки, тоест, они воопшто не ги носат одлуките за оваа работа. Ги носи нивниот вазал, оние кои ја создадоа Европска Унија, кои ја изградија Европа по пустошот во Втората светска војна, со помош на Маршаловиот план, тоа се Американците. Значи, целата Европска Унија е творба на Соединетите Американски Држави и до ден денеска, особено после откако почна војната во Украина, ептен ја набија на скутот онака, ја набија сосема дина, што би рекле Прилепчани. Што значи, одлуките ги носи Америка. Е, сега вие запрашајте се, зошто нашиот најголем стратешки партнер, што се обидуваме така да го дефинираме, никогаш со прст не мрдна Македонија да влезе досега веќе пет пати во Европска Унија. Знаете ли колку е моќен гласот на таа Америка, само да им намигне вака на тоа европски недемократи тамо горе, значи ќе мора тоа да го исполнат. А не па уште видете, извинете, Бугарите не ви даваат, претходно во Букурешт Буш, јеби га, јас сакав да влезете у НАТО, ама Грци ве заебаваат и така. Не бе. Реалноста е дека Америка, ако тресне на маса и да им каже, овие Македонци ви изедоа многу лајна. Толку многу лајна изедоа што се им се повраќа, а вие не им давате ни да повратат. Одма примете ги во Унијата и мукла. Абе, одма има да не примат. Одма. Ќе најдат начин, дури и технички услови све да исполниме, ако нешто мањка вамо тамо, корумпирано судство, ово, она. Значи, ќе најдат начин тие работи да ги средиме с места и ќе не примат натре. Трета работа. Покажа годиниве наназад, таа Европска Унија го има зрното на пропаста у неа, што би рекол Маркс или беше Енгелс, кој да е од тие близнаците. Значи, покажа во кризните ситуации на ковидот, поготово сега и оваа, покажа таква несолидарност, таква себичност. Сите гледаа да го спасат својот гс. А и тоа, поголемиот проблем е што како супер држава, која што е вазал на една поголема супер држава од неа, немаат можност, немаат начин, нема ни да изнајдат начин како да формираат европска нација. Без формирање таква на европска нација, ако е, нели, тоа целта, ако сакаат да останат за век и веков супер држава, која што после години и години и би се одвоила од влијанието на Америка, што е, мислам, невозможно сега за сега, нив им треба европска нација, тие нема да може да ја создадат. Со самото тоа што нема да може да ја создадат, внатрешните вриења, кажано на овој јазик на северномакедонциве, внатрешните трзавици, триења, уште повеќе ќе се нагласуваат. Ќе почнат таа нивна неселективност во самото функционирање на Унијата, дека имаш ти газди, имаш подгаздите, имаш доле пиунчиња, ситни риби, кои што ги користат европските фондови да дрпаат, да се богатат тамо, па овие као нешто ги караат, ги тепаат по уши одозгора, ние ви даваме пари, вие крадете, ги знаете кои се тие држави, у поново време што влегла Унијата, и кои што злоупотребуваат тие фондови. Што значи, Унијата постои за добросостојбата на три или четири големи држави кои што се практично газди, нели, на чело со Германија. У таква ситуација невозможно е ти да постигнеш кохезија во таа унија. И трзавиците, и на национално, и на верско, и поради економска нееднаквост, нееднаквост на пристап до економските и финансиски средства, ќе дојде до огромни трзавици, веќе ги гледате. Да не зборам за демографскиот пад на Европската Унија, кој што е огромен у последно време, за политичката и економската криза. Тоа се опасни параметри кои донесуваат до дестабилизација кога тогаш. Они сега се обидоа демографски да си го освежат генот кога почна војната во Украина. Милиони украинки, жени, млади се префрлија на копното на таа Европска Унија. Веќе таму имаат фамилии со мештани од Европска Унија. Имаат деца. Они, тоа им дојде добро војната и да го освежат генот на некој начин. после, нели, која доживеа она, сакам да кажам, да, тука има и апсолутни некои расистички теории, затоа што, видете, Европската Унија никогаш не се ослободи од нацизмот. Тоа е, сакам да кажам, е четвртата или трета која ми е пред причина зашто ќе пропадне и зашто не ни треба. Затоа што 45-та година Америка и сојузниците, тука не го рачунам Советскиот сојуз, не го уништија нацизмот. Пак благодарение на американците. А можеа да го уништат комплетно. Во зародиш таа идеја да ја снема. Они што направија? Ќе ви објаснам многу просто. Го убија поштарот кој ја носеше пораката, или оној кој што ја носеше пораката, мислам на Хитлер, ама пораката преживеа. Затоа што милион и стотици илјади нацисти спасија. Демек, ќе им требеле у борбата против комунистичката идеологија и комунистичкиот мастодон, Советскиот сојуз, затоа што многу знаеле. Па преку операциите, патот на стаорците, пејперклип или спајалица ги пренесуваа во Америка, им даваа битни места тамо во најголемите институции, најважните институции на високи места, ги уклучуваа во програмите на атомска енергија, за правењето на атомска бомба, да не зборам по нивно сугестија и у сугестија на онаа поствоена Германија, колку нацисти беа бивши на чело на големи овие институции државни, на полиција, на надворешни, внатрешни работи, бивши гестаповци. Пораката преживеа и затоа нека не ве чуди што денес имате земја која што беше сојузник на Хитлерова Германија, која што денес се однесува хитлеровски кон нас. Баш онака. Фашизам класичен. И не се чудете зашто таа Европска Унија и дава ветер во грб. Да се обиде да не асимилира, да се обиде да не поништи како народ. Работите не се само во Македонија како ги гледаме работите. Ја гледаме, на пример, 30 години овде наративот е не смееш А да кажеш против Европска Унија. Не смееш да ги видиш нејзините слаби страни. Нема дебати по телевизија, чекајте да видиме што ќе значи нашиот влез во Европска Унија. Дај да ги видиме добрите, дај да ги видиме лошите страни. И да споредиме, дај да видиме што не чека, како сакаа да влеземе. Што ќе ти е да влеземе во Европа ако влеземе како Бугари или како Марсовци или како не знам што? Што ќе ти е? Што си добил? Ништо не си добил. Само си платил преголема цена, кој што ни една наредна генерација македонци нема да може да исплати. Си потпишал гилотина самиот и си ја стаил самиот главата у гилотината да ти ја исече главата. Ради тој паушален однос што го имавме кон крупните прашања глобални, кон крупните прашања и настани кои што го обликуваа Балканот, или кои што даваа насоки како ќе се обликува Балканот во наредните 30, 40 години и кој ќе го обликува и по чија мерка ќе се крои тоа дело наречено Балкан. Се доведовме во оваа ситуација. Затоа што не гледавме напред неколку чекори. Ние секогаш се криевме зад одредени флоскули, кои што не ни носеа добро. Да, звуча космополитски, звуча, не знам, пацифистички, но нас ни нанесоа штета, додека другите се подготвуваа за времето што иде, за да се позиционираат добро, за да успеат после 10, 15, 20 години да остварат некои национални интереси. Ви текне на флоскулата, онаа фраза празна, оаза на мирот била Македонија. Била курац! Курац! И војна добивме, и добивме капитулација. Овај ни наметнаа да капитулираме во Охрид 2001-ва, и после го добивме сето ова што го добивме и ова што го имаме денес. На прагот на исчезнувањето, затоа што бараа да се асимилираме, тоест да потпишеме дека сме магариња, а не сме македонци. Да не зборам за многу други работи што се реални проблеми на луѓе, земји кои што помали, кои што влегле во Европска Унија. Мислите дека тука завршуваат економските проблеми? Мислите дека ќе живеете, овај, ќе јадете со златни лажичиња? Не веќе, само побогатите ќе бидат уште побогати, а оние што биле сиромашни ќе бидат уште посиромашни. А, нешто ќе се гради, поише ќе видите, леле, ова е изградено, ова е изградено, ова е, не. У суштина, сѐ ќе остане исто. Затоа што и таму има корупција, затоа што самиот систем е поставен на корупција. Да, они шминкаат, кај нив постојат некои, што знам, ај така да кажам, кај некои луѓе политичари етички норми, па ќе офатат како ќе влезе во автобус, ќе плати карта со државна картица, со пари на народот, па ќе даде одма оставка. Кај нас нема да даде оставка, ќе ко оваа битолчанкава, оваа скафандра, како се вика, Бисера. Ја заболе путката, ја фатија таму, си купувала плишани мечиња, ово, да? Ни оставка, ни бутур, ниту па тој, овај, Филипче ќе побара од неа да напушти местото у парламент, ниту пак ќе ја смени. Сакам да ви кажам, пак има луѓе што ќе не можат да си дозволат многу работи у животот. И што мислите? Зошто и земји кои што влегоа во Европска Унија, стотици илјади по нивниот влез во Европска Унија, граѓани од тие земји ја напуштија својата матична држава, избегаа во земјите во Европска Унија со помош на тие европски пасоши кај што можеш да отидеш сегде? Затоа што им дојде подобар живот? Не бе, затоа што сѐ им останало исто. Има еден тип, многу јадам гомна, италијанец, писател, у 19. век напишал книга, Лампедуза, мислам се вика писателот, а книгата се вика Леопард. Во кој што на крајот на книгата вака вика: Најголемата мајсторија во големата политика е толку радикално да ги смениш работите околу себе, да сѐ остане исто како и претходно. Дали ме сфаќате? И последната работа. Зошто нема нас да не примат во Европската Унија? Еве, без разлика, да кажеме, тоа е идеална земја, земја од соништа, овај, појма немам и така натаму, и така натаму. Нема да не примат. Затоа што тоа им одговара на повеќе членки на Европската Унија. Ги знаете кои се, да не ги редам. Затоа што нашиот влез во Европска Унија ќе значи на некој начин сопирање на процесот на самоволна, своеволна асимилација. Едноставно ќе престанат македонците да зимаат бугарски пасоши, нема да им требаат више. И нема да мора да направат многу други работи. Како што сега сакаат или сакаме да ги правиме, или ќе ги направиме под присила. Се надевам дека нема да ги направиме, дека ќе остане трошка разум кај нашите сегашни политичари, сепак да одолеат на тие искушенија. Значи, едноставно не им одговара. Токму затоа нашиот процес за влез во таа фамозна Европска Унија ќе трае многу долго и нема никогаш да заврши. Побрзо таа унија ќе доживее колапс, отколку ние да влеземе во неа. Или не им е проблем да не примат за 2 секунди вака. Но под услов да потпишеме дека сме магариња, да влеземе тамо, ама не како Македонци. Така можеби може да се заврши многу побрзо работата, еве да кажеме до 2033, 35 година. Под тој услов. Кој ќе го потпише тоа? Смее некој да го потпише? Не заборавајте. Еден народ можеш да го успиеш 100 години, 200 години, 300 години, 500 години. Ќе го успиеш, ќе му бапнеш анестезија некоја фина и ќе го успиеш. Ама тој народ кога тогаш ќе се разбуди? Ќе го разбуди понижувањето, ќе го разбуди срамот, ќе го разбуди лошиот живот. Не заборавајте, од овој народ еднаш ги има родено гемиџиите. Подоцна се појавиле други генерации. Кои што учествувале во една таква крвава војна, кај што морале да го бркаат Хитлер од тлото на Европа. Прво од овде. И бугарските фашисти. Така што ќе дојат генерации, ќе знаат како ќе треба. И со предавниците, и со непријателите на нивниот народ. А до тогаш, значи, да не бивам сватен погрешно, ја немам ништо против ова или она работа. Само е битно да се каже како стојат работите. Не цветаат ружи, поготоа не тамо кај што сите ние здушно, колективно, хорски, на секоја телевизија, на секој настап се обидеме да кажеме: „Европа е нашиот, Европската унија е нашата, Европската унија е нашата цел.“ Тие не знаат кај тераат, бе. Погледнете, у Германија имате неофицијални полициски часови навечер у одредени градови. Луѓе сами кажуваат, имате градови во Германија после 10 сат, неофицијален полициски час, но малтене како да е жив човек нема. Затоа што криминалот со мигрантските движења со ова е подигнат на плюс 2000 посто. Затоа што не можеш Стокхолм, Мохмол, Копенхаген, не можеш само девојче да пуштиш навечер на улица. Франција, кога друг пат се сме слушале за такви ситуации на тлото на Европа? Кај што не си можел да видиш пијанска, ова е, како се вика ова? Пијанска тепачка. Не си можел да видиш. Сега имаш цели квартови кои што се како по Америки, по Њу Йорк, по ова, на квартови цели кај што не смее полиција да влезе. Мора со специјална дозвола да влезе. И е опасно кога ќе влезе. А гледајте документарци на Deutsche Welle, гледајте филмови европски што се занимаваат со таа проблематика, со таа тематика. Гета, се гетоизира, што мислите како ќе заврши тоа, ако земете у предвид колку замав добија десничарските екстремни супремационистички движења и партии во Европа, во Франција, во Шведска, во Германија. А и Финска не збориме, тие се онака баш чиста крв, чиста раса, ги боли патка. Што мислите, случајно е тоа? Не, тоа само ќе води до реприза на она што беше измеѓу 34-та и 39-та година, пред да се случи нападот на Полска од нацистички Германија. Ова ви е тој увод, со све ова што се случува, и војната во Украина, и она геноцидот во Газа. Степенот на декаденција во Европа е дури на повисоко ниво отколку што беше пред да почне Втората светска војна во тие 15-тина, 20 години меѓу Првата и Втората светска војна. Тоа е показател дека ќе има нова војна. Степенот на декаденција во општествата, кога ќе го видиш. Падот на вредностите. Растот на на сексуалните первертити, перверзии, на падот на моралот, поточно. Тоа се знаците кои што покажуваат као симптоми, далечни се, кои што покажуваат дека наближува страшна болест, дека општеството страотно ќе влезе во некоја трагедија. Толку. Мислим, знаеш, мислим, сине, мислим, курац, мислим, сине, мислим, тоа е све курац, али, ма курац.